Градежните активности за оваа година во градот под Исарот завршуваат во Ново Село со уредување на вливот на река Утиња во река Брегалница. Местото кое досега не било уредено добива бетонирана површина, нова заштитна ограда, а ќе се уреди и партерно и ќе се прошири постоечкиот паркинг. Целта, вели градоначалникот Јорданов, е овој потек да добие нов лик. Преку програмата за уредување на градежно земјиште го предвидовме и еве веќе се работи интензивно на бетонирање. Дополнително ќе се постави урбена опрема, ќе се осветли овој дел кој што, како што напоменав, беше едно ругло, неисчистено место. А на овој начин очекуваме да се практично разубави овој дел кој што ги спојува река Отиња со река Брегалница. Ќе се постави нова заштитна ограда на мостот. Дополнително, исто така ќе се работи на партерно уредување и проширување на веќе постоечкиот паркинг до вливот на река Отиња во река Брегалница и на тој начин очекувам да овој потек добие еден помодерен и поубав изглед, односно лик. Ваквите проекти нема да запрат во следната година, ами ќе продолжат со засилено темпо, додава Јорданов. Целта на програмата за уредување на градежно земјиште за следната година е што повеќе заборавени места да добијат нов и модерен лик. Во периодот кој што следи во 2024 година се предвидени доста вакви активности на заборавени места, места кои што ќе добијат за прв пат нова содржина и на тој начин очекуваме да се урбанизира и да се модернизира секој дел во нашиот град. Финансиските средства обезбедени за овој проект од програмата, кој вклучува целосно уредување на овој дел од градот во Штипско Ново Село, се во висина од 2 милиони денари.